Собствениците на посебни делови се одговорни за плаќање на сите трошоци за управување и другите трошоци, што потекнуваат од стамбена зграда во согласност со своите собственички делови, ако со договорот за заемни односи поинаку не е утврдено. За трошоците што настанале со преземење на активности врз основа на одлуки донесени на начин пропишан со закон за домување, одговараат сите собственици на посебните делови, без оглед на тоа дали гласале против предложените одлуки. Доколку собствениците доцнат со подмирување на трошоците, управителот доставува писмена опомена. А доколку и после опомената истото не го сторат, во таков случај се поведува постапка за принудна наплата.